Викендов започна одржувањето на традиционалниот ноќен турнир во мал фудбал Рата е 2019-та. На него учествуваја земат 29 екипи од повеќе населени места. Финалните надпревари ќе се одржат на 13 јули, кога за најдобрите екипи ќе бидат доделени награди. Денеска во Рата е еден голем ден. По трет пат организираме традиционален турнир, значи турнирот е од традиционален карактер. Се одржува по трет пат. Минатите две години помина во супер ред. Годинава работиме на тоа да помине повторно во најдобар ред. И се надеваме дека ќе има се помалку незадоволни страни на крајот од турнирот. Кој повод се организира? Турнирот го организираме, значи, како што кажав, има традиционален карактер. Поводот е дружба, фудбал и само фудбал. Тоа е главниот повод за организација. Колку екипи учествуваат? Годинава зедоа учество 29 фудбалски екипи од најразлични населени места. Се надеваме дека сите тие екипи кои се пријавија ќе присуствуваат на турнирот и ги повикуваме на супер дружење, на фудбал и нормално ферплеј пред се. Колку дена ќе трае и кога ќе биде финалето? Финалето предвидено е за 13 јули, што значи околу 20 на дена некаде ќе трае турнирот, ќе има одличен период кој ни предстои за дружба, збирно место, да се видиме со пријателите и така натаму. За најдобрите следуваат значи награди за прво место, второ место, трето место и утешна награда нормално за четврто место. Ќе има награда за најдобар играч, за најдобар стрелец, најдобар голман и нормално најфер играч. Ќе бидат одбрани најдобрите 6 играчи како Dream Team состав еден да се направи, да се оддаде доволно почит на оние кои најмногу заслужуваат тоа да го добијат оваа година. Отварањето на турнирот во саботата беше збогатено со настап на културно-метничкото друштво Извор од Јегуновце, додека ревијален надпревар одиграа фудбалерките од клубот Шаркланинец.